До крајот на неделава ќе почне реализацијата на втората фаза од изградбата на системот за наводнување во Јужновардарската долина, како што соопшти денеска министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Целиот систем е вреден 23,4 милиони евра и треба да биде ставен во функција во следната година и пол. Ќе опслужува над 2000 хектари. Каде што до крајот на неделата, може да соопштам денеска дека Штрабаг ги започнува градежните активности на овој проект кој што во целина вреди 23,4 милиони евра и е гордост на министерството во овој период, е пример на тендерска меѓународна постапка по сите стандарди, и верувам дека во следните година и пол целиот систем ќе биде ставен веќе во функција, а тоа се над 2000 хектари. Во завршна фаза е изработката на техничката документација и започнува изградбата на три мали системи за наводнување, финансирање преку Европската Унија. Истовремено во полн ек се градежните активности на браната Конско во Гевгелија, како и на системот Равен Речица во Полог, каде што со интензивно темпо се одвиваат градежните активности. Во тек се преговорите со ЕИБ за одобрување на заем за започнување на втора фаза од Јужновардарската долина, односно со КФВ банката, каде што ни се одобрени средствата и одобрени се средствата исто за хидросистемот Лисиче. По потпишувањето на првите договори за инвестиции во подземни системи за наводнување капка по капка, министерот информира дека се одобрени средства и за хидросистемот Лисиче.